Ајде, повелете во програма, сте да го искористиме времето. Да, рационално. Касно се вклучив, не знам кој ви е соговорник. Дина Митрович, младински активист од Младински клуб, зборуваме за младински политики, селувањето и така натаму. Не, знам темата која е, меѓутоа не слушнав со кој ви е соговорникот во ред. Така. Ако имаме веќе младина која може самостојно да се води, тоа би било во ред, меѓутоа тешко е тоа веќе. Вина, некој спомнаа предходно од слушателите, бараме, вика се, некој друг не е виновен и за да можат младите да останат овде, мора да им создадем услови за барем колку толку пристоен живот. Една Швајцарија, предходно слушател вика дека експлоатирала, не сум слушнал дека швајцарците некого експлоатирале, меѓутоа пак имаат некој пристоен живот и немаат кадар с факултетски образовани луѓе, затоа што луѓето и со средно образование си најдат соодветна работа и можат да пристојно да си живеат. Кај нас школството до пред 15-20 години беше поим, можам да кажам, бидејќи учениците кога ќе завршат студии било каде да отидат во светот и да најдеа работа, можеа да си ја квалитетно обавува таа работа. Меѓутоа, школството наше систематски се уништи во овие последни 15-20 години, почнувајќи од основното образование, да не речем од забавништите групи, па до факултетите. Премиерот добро рече пред некој ден, дека кај нас се купува дипломите. Меѓутоа, чија беше иницијативата за да имаме во секое село факултет? За да имаме ваква ерозија на дипломите? Тоа значи инфлација на дипломи. Е сега, може би некои луѓе требаше да се отворат факултети за да се завршат факултет, е сега веќе нема потреба, па ќе организираме и во втори, во четврта година екстерно тестирање и за студентите. Јас не верувам дека и студентите воопшто ќе се соберат за да можат да го кажат својот збор. Еве се собраа вчера околу 200 колку беа таму и направија извесен резултат. Да, имаше резултат од тоа. Колку се студенти во државата, ако имате некој податок? Многу, огромен број на... Добро, колку отприлик? Па нема млад што не студира. Значи со илјадници, 98% запишени, така? Така, само точно. А што се 200? 200 студенти? Капка во морето? Така. Апсолутно се сложувам со вас, меѓутоа знаете како оценуваат? Од досегашните неуспешни обиди, нешто да се организира и ова е нешто. Така. Добро. Еве, завршуваат факултет кај нас, стоматолог, не пломбирал ниту еден зап, ниту изводил еден зап. Кој е квалитетот? Не достига пракса. Тоа сакам да го кажам. Значи, ние произведуваме нешто што не може да се употреби потоа. Да. Или треба најмалку уште некоја година додека воопшто влезе во процес. И која е на работодавачот, например, да го вработи кога треба да вложува во негова дополнителна обука? Секој вработен кошта пари. А ти добиваш кадар кој што не ти е спремен. Стварно немаат младите соодветна пракса, ниту соодветна... Значи, служуваме се со тоа што произведуваме нешто неупотребливо. Да, апсолутно. Суфицит кадар. Тоа исто е како да отворите некоја фабрика да произведувате, да нема каде што да продадете. Не, знаете што, ние имаме прекрасни закони за практиканство и волонтерство, каде што учениците и студентите треба, нели, да се усовршат. Меѓутоа, тоа се користи за повторно вработување на некои партиски луѓе, она што нашиот прв слушател постојано го споменува. И цело време се сведува на исто. Ете, на едно исто. Колку се злоупотребува нешто што е убаво уредено. Значи, треба да се случува нешто, меѓутоа испаѓа дека и ние треба да им создадеме услови и можности на младите, као има некои мерки кои што се спроведуваат за да се случува, и испаѓа у пракса и во реалност дека уствари си ги зезаме ние младите преку тие мерки и го деградираме нивниот труд и нивното време кое што они го трошат на образованието. Да. Или сепак се вложува. Добро, да ви се заблагодарам за јавувањето, за слушање до слушателот. Малку реклами, веќе на 8 минути сме пред пладне и тука некаде да го заокружим ова издание на емисијата. Имаме интересни размислувања на Facebook, на чет и неколку SMS ке ги прочитаме. Реклами. Кога ќе помислам на храна, помислувам на нешто брзо и нешто вкусно. А кога ќе помислам на квалитет, секогаш помислувам на оригиналот.
Тестенина Глорија од Житопаста. Едноставно најдобри. Топ. Грейт. Вау. Лайк. Win за бесплатен и неограничен Facebook. Кога сакаш, колку сакаш, само со VIP Prepaid. Повеќе Преносен интернет за надвор, за секаде. Избери еден од пакетите. White, колку трошиш, толку плаќаш. Blue, 20 гигабайти. Или Orange, 60 гигабайти. Neotel, телекомуникацијски оператор. Канал 77 Радио. Стадион. Вашата вистина на Радио Канал 77. Ајде на брзина погледаме што пишуваат нашите слушатели на СМС. Вели Груевски не трпи по паметни од него, тоа е во кодот на ВМРО болест. Господине ВМРО ДПМН и СДСМ ги боли за народот, истите се двете партии само во за свои интереси и ти кукај нон-стоп. Тоа е веројатно нешто како одглас на онаш за кое досега зборувавме на Facebook. Вашата гостинка спомена дека сите сме виновни за исцелувањето затоа што народот ги бира политичарите. Да ја потсетам дека колективна одговорност нема и затоа народот не може да сноси одговорност за исцелување. Власт, каква таква, народот мора да избере. За исцелувањето има много објективни причини, а ми имаме многу причини поради лошото практикување или менаџирање на политиката во државата. Ти на кратко би сакала нешто да искоментираш? Не, апсолутно моето беше во смисол на тоа дека точно дека ние не ги носиме сите одлуки, но секој од нас има огромно значење во се што, за се што се случува. Значи, некам да спомнувам сега штрајкови неуспешни или сега, например, 200 студенти што излезгале, мене тоа стварно ме инспирира, барем нешто, некој се помрднува и прави. А не викам дека ние сме ја донела одлуката, меѓутоа сметам дека секој од нас, секој возрастен во ова општество треба да ја превземе одговорноста, дека секој од нас има можности да промени нешто и да помогне на младите малку повеќе ситуацијата да се менува. Добро. Неколку прашања има овде. Нека каже газарицата Мари од Неготино дали има млади вработено во нејзината фирма и колку ги плаќа, ако сме, разбира се. Во Република Македонија само буџетарите живеат како даскалите, џандарите, вработените во министерствата. Ви се молам, па како да се живее со 200 евра ако само нашиот врв на државата троши толку троши за патики на своите деца? Понатаму ја следам вашата емисија и се чудам зошто е енигма за заминувањето на младите надвор од државата. Гостинката каже дека е подобро да се работи за 4000 денари по 8 часа, тоа го одговоривме, меѓутоа да, заминуваат затоа што таму далеку им го вреднуваат трудот, ги третираат како луѓе, им ја плаќаат секоја минута што се работи. А замислете, моето дете заврши факултет, па му нудеа работа во една мала фирма, речи си гаража, за 7000 денари. Нека каже гостинката според нејзините истражувања каде, колку и како им нуди државата на тие млади луѓе. Значи, повторно го имам истото, значи не се изрази на брзина, беше тој таа изјава претходна. Идејата ми е дека дефинитивно не смеат младите да си дозволат да се деградираат и да се понижуваат, да работат за 4000 денари или 7000 денари, кога со тие пари не можат ни таксито да работа и прво појадокот да го платат. Така. Значи, тоа дефинитивно. А за истражувања немаме работено ние како ние, меѓутоа други организации кои што имаат работено кажуваат дека вработувањето во државните институции често се базира на ниво на овие што се договори за волонтирање, кои што се стварно минимални средства, меѓутоа младите ги прифаќаат. Мене не ми јасно зошто младите прифаќаат такви решенија кои што се само привремени и не се гаранција дека всушност ќе бидат вработени на крајот. Уште малку, па како нема да бегаат младите кога оваа власт ги направи робови на државата, не можат само за казните да заработат, дај нека се свестат Груевски дека ние не сме во Европска унија со европски плати. Ако продолжат вака за најмногу 2 години од млади нема да има ништо тука, еден песимизам за крај и едно убаво размислување на Златко Чет, вели потребна агенција за први чекори, едукација за заминување во странство, едукација за младите, што им е потребно и каде да
се обраќаат за работата во странство. Инаку да одговорам на Златко, една од дилемите, односно предлозите на таа дебата за која зборувавме досега беше таа дека државата треба да има една институција, како и да се вика, агенција, не знам што, за подршка на оние кои ќе отидат во странство па потоа да се вратат, значи да им кажува постојано, да има на интернет информации што може да направат во Македонија, како можат да го пренесат своето знање и така натаму. Не е само ќе објавиме огласи тука, па ете можете вие да аплицирате, ама треба партиска книжка и така натаму. Добро, ние овде завршуваме. Дина Митровиќ беше наш денешен гостин, прв обид на видео. Денеска со поддршка на проектот добиен од Американската амбасада, во наредните неколку месеци така ќе работиме. Се надевам ќе имаме прилика и за нешто повеќе. Проектот предвидува и многу други активности во кои се вклучуваат и нашите слушатели, па се надевам ќе имаме прилика во следните неколку изданија, следните саботи да зборуваме. Весна Коловска, Зора Ристовски, техничката поддршка во позадина, работевме заедно со вас во изминатите 2 часа. Се слушаме. Стадион. Емисија за твојата вистина. Овој проект е делумно поддржан од Амбасадата на Соединетите Американски држави во Македонија. Мислењата, откритијата и заклучоците или препораките изнесени овде се на имплементаторот и не ги одразуваат оние на владата на Соединетите Американски држави.